Волкот во овча кожа. Си беше еден лукав волк кој според него ја смисли најдобрата идеја на светот. Ќе се преоблече како овца и ќе се прикраде во стадото овци за да се нагости. Наметнат со старо руно од овца, лошиот волк успеа да му прииде на стадото, кое весело си пасеше на една полјанка. Никоја од овците не му обрна внимание, но само што сакаше да ја гризне својата прва жртва, овчарското куче дојде до него и го подушка. Убеден дека е разоткриен, руното почна да му трепери, а и гласот исто така. Па кога рече „Ме“, звучеше исто како овца. И така кучето само залаја. „Што правиш тука? Следи ги твоите друшки.“ „Уф, се извлеков“, си помисли волкот додека одеше кон трлото, весело потскокнувајќи. На небото сонцето силно грееше, па со сета таа волна на себе, на волкот почна да му станува жешко. И така го слече крзното и се скри во еден темен ќош. Малку подоцна, почна стомакот да му кркори, па и фрли око на една дебелка овца и рече: „Дебела овчичко бела, колку си дрочна, ќе те изедам цела, сигурно си сочна.“ Само што сакаше да ѝ се нафрли на овцата, кога одеднаш некој го грабна за тилот. Тоа беше овчарот, кој по грешка си мислеше дека е овца и сакаше да го истриже. „Дојди, мало јагненце, иако природата сиво руно ти дари, ќе можам да ја продадам твојата волна за убави пари.“ Волкот немаше никаква намера да заврши истрижен. Каков ли глас би го биел тогаш? Од друга страна, не беше баш мудро да се противи, ако го открие во трлото, овчарот ќе му удри таков ќотек што ќе му ги скрши сите коски. И така волкот седна кротко и остави овчарот да работи на него. Откако стрижењето заврши, волкот се погледна и жално си рече: „Ме истрижаа целиот, вратот, нозете, целата става, ќе смрзнам од студ, кутриот јас, од петици до глава. Во клутницата моја мора да се појавам ваков, не смеам. Ќе морам да останам овде, па ако треба и ќе блеам.“ Ден по ден, тој мораше да се навикнува да јаде трева и да мека. Кога крзното конечно му порасна, волкот веќе не можеше ни да го поднесе мирисот на овците, па се врати во шумата и се заколна дека веќе никогаш нема да изеде овца во својот живот.